Дени се лути. Оваа социјална приказна е наменета за полесно препознавање и изразување на чувството на лутина. Во неа дадени се конкретни визуелни знаци за тоа како едно лице изгледа кога е луто. Особено внимание е обрнато на изгледот на устата и поставеноста на очите кога лицето се чувствува луто. Оваа социјална приказна може да биде еден одличен начин како да поттикнете разговор со вашето дете околу оваа емоција, односно што го прави луто и како може да го намалите несоодветното и несаканото однесување кое што е предизвикано од оваа емоција. Дадени се и механизми за саморегулација и релаксација, но секако вие употребете ги оние механизми кои што сметате дека најдобро ќе влијаат и најполезно ќе влијаат кај вашето дете, сѐ со цел тоа да се смири. Методите на релаксација можете да ги претставите на детето преку визуелен календар или пак преку визуелни знаци. Оваа социјална приказна бесплатно може да ја превземете од веб страницата на Македонското научно здружение за аутизам.